Основното училиште Раде Кратовче ќе биде домаќин на интересен настан под наслов Велосипедско родео, како дел од проектот за едукација за велосипедизмот преку теорија и пракса. Проектот се состои од два дела, едукативен со креирање на едукативна игра наречена Вело Мало и вториот возање по импровизирани патеки во училишниот двор. Право на учество добија сите училишта од мрежата на еко училишта во Брегалнишкиот регион. Ќе учествуваат 12 училишта со статус на зелено знаме. Сетот на вежбите е составен и креиран од страна на Екологикот Скопје. Секоја екипа ќе учествува со 5 ученика, 3 машки, 2 девојчиња и ќе биде представен со еден ментор. Во меѓувреме ќе се одржи работилница каде што ќе се презентира играта Вело Мало на учениците од 5, 6 и 7 одделение. Настанот е во организација на училишниот спортски клуб Тркало и Издруженијето за унапредување за заштита на животната средина Екологикот Скопје. Истиот ќе се одржи на 25 мај во 11 часот.